Поради зголемениот број на дијагностицирани лица заразени со ковид-19 во Кочани, се зголеми и потребата од набавка на прехрамбени производи, лекови и средства за лична хигиена на лицата кои се во изолација, изнемоштени и хронично болни лица, како и за семејствата со лица со посебни потреби, самоохрани родители и други ранливи категории граѓани. Поради тоа, Општинската организација на Црвен крст Кочани повторно ги активираше мобилните тимови кои ќе им бидат достапни на граѓаните. Поради зголемување на бројот на дијагностицирани лица со ковид-19 во нашиот град, би сакала да информирам јавноста дека и со тоа е зголемена потребата за набавка на храна, хигиенски средства, лекарства. Би сакала да информирам јавноста дека може да ги контактираат тимовите, мобилните тимови на Црвениот крст, со што наши волонтери и вработени би испазарувале тоа што им е потребно на самите граѓани и би го однеле до нивниот дом. Самата услуга за пазарување е бесплатна, со тоа што граѓаните ќе треба да издвојат средства за набавка на артиклите или намирниците кои им се потребни. Сакам да напоменам дека граѓаните може да се јавуваат секој ден од 8 до 14 часот, од 8 до 16 часот за време на работното време на општинската организација на телефоните 071 373 677 и 070 360 855 или фиксниот телефонски број на општинската организација 033 271 015. Сервисната услуга на мобилните тимови е бесплатна, а граѓаните треба да одвојат финансиски средства само за артиклите кои ќе треба да им се набават. Мобилните тимови овозможуваат поддршка на лицата на кои таа им е најнеопходна и кои поради мерките и препораките за заштита и превенција од коронавирусот не можат да ги напуштат своите домови.